Потребни се само 4000 евра 12-годишниот Матеј Алексовски од Прилеп да застане нормално на нозе. Матеј боледува од церебрална парализа. Годинава во јуни, руски лекари, кои доаѓаат во клиниката во Чуприја во Србија, го направија ласерска операција на левата нога, која заедно со постоперативниот третман на бањи чинеше околу 7000 евра, пари кои неговите родители ги немаа и се собраа преку донации. Сега, за да 100% нормално му се врати одењето, потребна е уште една операција која чини нови 4000 евра. Ние сме четиричлено семејство, се издржуваме само со мојата плата и тутун. Затоа апелирам, помош барам, за да се оперира Матеј повторно. Затоа што со една плата не се издржува. Матеј иначе со левата нога газеше скроз, скроз на прсти, али сепак сега се спушти на некое ниво. Е, да не дојде до искривување сега на колку Матеј треба повторно да се оперира исто во Србија. Оваа операција не ја покрива фондот. Се правела операција и кај нас пред 5 години, но таа била неуспешна. Како и првиот пат, голема помош околу собирањето на средствата добива од Здружението Надеж за сите од Прилеп. Повторно упатуваме апел до сите граѓани, до сите фирми. Матеј повторно мора уште една операција да се изврши кај Матеј. Потребни се 4000 евра вкупно. Кој операција, превоз, патни трошкови, корона тест и операцијата некаде ќе се изврши во март. Бидејќи како семејство се тутунари, со парична помош им помогна и членот на иницијативниот одбор на тутунарите Игор Мирчевски, кој ги повика сите хумани луѓе и тие да донираат. Да се одважат да дадат еден придонес, тоа е за нив малку, но за ова семејство и за ова дете значи многу. Значи, ги повикувам сите во рамките на своите можности да не остават вакви случаи да бидат оставени и заборавени, туку да се помогни. Ова е жиро сметката за донации во сопственост на неговата мајка Тања Алексовска, а може да ги контактирате и на телефонскиот број 076 665 146.